Добро вечер од десетот на канал 5. 18:30 почнува дневникот. Авион се урна врз шопинг центар во Мелбурн, загинаа 5 луѓе. Полицијата трага по крадецот што смрти жена во Охрид. Молкај партиите за преговорите. Дуи не отстапува законот за албанскиот јазик. СДСМ на директни разговори со Алијансата на албанците. Македонија нема правилник за контрола на автогасот. Ке се вклучили пазарната инспекција за да регулира цената. Здраво Македонија, најпопуларна емисија за 2016-та. Најпопуларна утринска ТВ емисија. Здраво Македонија од канал 5. Незаборавно шоу на Златна Бубамара на популярност. НАСА најавува големо откритие надворот сончевиот систем. Има ли живот на друга планета? Анджелина Джоли со скорпии и тарантули на диета. Молке партиите за преговори за владата. Од дуј не отстапуваат од црвените лизија за употреба на албанскиот јазик. Денеска СДСМ има директни преговори со Алијансата на албанците. Преговорите ги следеше колешката Јулијана Николовска. Јуле, кои се на новите детали од таму? Добро вечер, Ѓурѓи. Да, како што каже денеска Алијанса за албанците и СДСМ има средба во хотелот Александар Палас во рамки на напорите на СДСМ да ги обезбедат доволниот број на пратенички потписи за да добијат мандата за состав на нова влада. Нова средба се разговарало околу различни теми. Од Алијанса за албанците го презентирали нивниот предлог закон за употреба на албанскиот јазик и нивното барање за официализирање на албанскиот јазик во Република Македонија. Како што кажа и ти во најавата, денеска во текот на денешниот ден е молк од партиите за тоа до каде се преговорите, особено оние меѓу СДСМ и ДУИ, за тоа дали ДУИ ќе ги даде подписите за мандат на СДСМ за состав на нова влада, бидејќи знаеме дека подписите на СДСМ се клучни за тоа кој ќе добие мандат да составува новата влада. Се уште пречка е законот за употреба на албанскиот јазик. Од двете партии не открива дали има некаков напредок, дали некој од предлозите кои што се на маса е во целост прифатлив. ДУИ останува на нивниот став дека предлогот доставен до СДСМ не е тема на преговори, односно дека СДСМ треба да се изјасни само дали го прифаќа или не. За деталите од денешните случувања предлагам да го погледнеме прилогот на колешката Ивана Стојановска. Нема приближување на ставовите за употреба на албанскиот јазик помеѓу СДСМ и албанските партии. Се уште се разговара за нацрт законот за употреба на јазикот и се усогласуваат ставовите, посочија од СДСМ по денешната средба со представници од Алијансата на албанците. За тоа се разговара се уште кога ќе имаме генерално затворени прашања или конечни ставови по однос на предлозите, тогаш ќе ве информираме во време. Од СДСМ очекуваат наскоро да ги добијат подписите од партнерите и да го добијат мандатот за формирање влада. Од Алијансата, кој денешната средба ја оценија како конструктивна, очекуваат за многу кратко време да се формира парламентарно мнозинство. Генерално разговараме за принципите и очекуваме дека наскоро ќе ги добиеме подписите од партнерите за да можеме да го земеме мандатот за составот на влада. Разговаравме за основните принципи на евентуално ако се формира ново мнозинство, за подписите кои би ги дали на новиот мандатар. Тоа беа генерално општо разговаравме за генералните и општите принципи. Да, се надевам. Се надевам за многу брзо. Нама са работните групи од СДСМ и Алијансата го ставили членството на Македонија во НАТО и Европската Унија, декриминализацијата и економскиот развој на државата. И од ДУИ велат дека ги разгледуваат забелешките на социјалдемократите за предлог законот, но не откриваат кој е заклучокот и дали се се поблиску да ги испратат пратеничките подписи до Зоран Заев. Движењето БЕСА пак се уште е надвор од разговорите. Оттаму велат дека досега немале увид во ниту еден од предлозите за употреба на албанскиот јазик, како и дека се подготвени да ги дадат подписите за мандат, но никој не ги исконтактирал досега. Остануваат на ставот дека ќе ја подражат партијата која што во целост ќе ја прифати албанската платформа.
Ѓорѓи, и министерот за надворешни работи Никола Поповски и член на извршниот одбор, извршниот комитет на ВМРО-ДПМН вели дека во моментов е тешко да се прогнозира дали во наредниот период излезот од оваа ситуација во која што се наоѓа Република Македонија ќе биде нова влада или пак нови избори. Сепак тој вели дека е добро да се има влада со политички мандат која што граѓаните ќе оценуваат по одлуките за кои што има добиено мандат оваа влада. Предлагам да слушнеме изјавата на Поповски. Еден дел од, би рекол, главниот дел од затварање на таа криза е успешно спроведените парламентарни избори во декември. И тоа беше еден предуслов од политичкиот договор кој го постигнавме во земјата. Во овој момент тешко е да се прогнозира кога, во каква форма би формирале влада или дали би се одлучиле на повторни избори, но праксата ни покажа дека најдобро е кога имате влада со политички мандат, која може да носи одлуки, и врз основа на одлуките одлучувате колку е успешна. Јуле, повеќе од јасно е дека албанската платформа е клучната причина зашто не може да дојде до договор меѓу македонските и албанските политички партии. Она што известно, знаеме дека неколкумина европретеници јасно упатија критика до Тирана, но секако и до албанските политички партии за платформата која што нудат како услов за формирање на влада. Денеска Европската комисија повторно имаше коментар, каже ми како се изјаснија. Така е, Дјорѓе. Да, еден од европратениците и известувач за Македонија Иво Вајгал порача дека не е прифатлива албанската платформа, но официјално Европската комисија преку низината подпаролка Маја Коцијанчич денеска го одбегна прецизен одговор за тоа дали албанската платформа и незиниот целиот процес како таа беше оформена е прифатлива за Европската комисија. Коцијанчич го повтори ставот дека очекуваат во Република Македонија наскоро формирање на нова влада која што ќе биде посветена на реформите и приоритетите наведени во извештајот од Прибе. Предлагам да слушнеме изјавата. As we've said repeatedly, we are not speculating on the composition of the government or the program in the former Yugoslav Republic of Macedonia. What we are expecting, and this has been the case ever since the elections took place, is a swift formation of a new government that will have broad political support and will commit strongly to the European reforms and to implementing all parts of the Pershino Agreement and urgent reform priorities. This has been a very clear position. This is what we expect and look forward to. Да, со Јулијана Николовска разговаравме за последните политички случувања во земјава, како што кажавме, дујне одстапува од црвените линии, албанскиот јазик да се користи во цела држава. Продолжуваме понатаму. Со Зерлан Цитановски ќе зборуваме за успесите на македонското карате, Зоки повели со деталите. Да, така е. Подолу во вестите ќе го видиме Петар Заборски, млад македонски каратист, борец, спортист, кој направи добар резултат на Европското првенство во Софија како помлад сениор, освои бронзен медал. Спортист од кого што се очекуваат резултати и понатаму. Среќен е, задоволен со успехот, втор во неговата кариера, веќе има сребро во јуниорска конкуренција, а во Софија ете успеа само до бронзата. Зоки, ти благодарам. Ова се само дел од содржините во дневникот, продолжуваме по рекламите. Продолжуваме со дневникот, ова се дел на станите. Авион се урна врз шопинг центар во Мелбурн, загинаа 5 луѓе. Полицијата трага по крадецот што усмрти 67 годишна жена во Охрид. Кои се на новите детали, ја прашувам Сонја Рилковска. Сонја, што има ново во истрагата? Да, Томик. Полицијата се уште трага по сторителот на грозоморното убиство кое што се случи вчера на улицата Галичица во Охрид. Докаде е истрагата, во војавување разговараме со портпаролот на СБР Охрид Стефан Димовски. Добро вечер, господине Димовски. Кажете ни, имате ли осумничени, како тече истрагата? Истрагата е во полнек, именно веднаш после добивањето на информацијата за случајниот настан. Сите полициски службеници од униформираниот полициски состав, но и од криминалистичката полиција се вклучени во
пронаоѓање на можниот сторител на ова казнено дело. Веднаш се алармирани сите полициски службеници и од практично од синоќа се наоѓаат на терен и го бараат, трагаат поможниот сторител на казненото дело, разбойништво со последица смрт. Оно што исто така значајно е дека веднаш после извршениот увид синоќа на местото на настанот во станот на сега починатата 67 годишна охриѓанка, направен е увид во присуство на јавен обвинител и пронајдени се предмети кои што би требало да ни дадат голем импулс во позитивниот исход на нашите активности. Каличица, вас же за мирна, иако е густо населена населба, сепак е мирно мало, да речеме. Но изминати во период имаше неколку инциденти кои што ги раскажуваа граѓаните денес. Кажете ни зашто се работи? Знаете што, во овој дел од градот случајно едно разбойништво во близина на станот на сега починатата, поточно во маркет кој што се наоѓа во непосредна близина на станот. Ние имаме одредени оперативни сознанија кои што многу интензивно ги работиме и во насока на завршување и реализација и на ова казнено дело разбойништво. И кога сме веќе кај разбойништвата, да кажам дека од почетокот на годината до денес во Охрид случени се три разбойништва, од кое што едно е веќе реализирано, познати се сторителите на тој настан и против нив ќе биде поднесена кривична пријава. Јас верувам, со оглед дека е силна посветеност и ангажираност на полицијата, дека и овие две разбойништва наскоро ќе бидат реализирани, ќе бидат пронајдени сторителите, а она што во овој момент можам да го кажам од тука е дека СВР Охрид ќе го пронајде сторителот и ќе го изнесе пред лицето на правдата. Ви благодарам, Димовски, што бевте дел од дневникот на канал 5 телевизија. Томеки. Да, Сонја, ги слушаме на новите детали од полицијата, но ти сепак денеска беше на терен, да видиме како беше во Охрид. Грозоморно убиство го потресе Охрид. 67 годишната Спаса Бојовска е убиена во собствениот дом. Непознат разбойник во убит за кражба, вчера во периодот од 11.30 до 19.30 ја избодел со нож во главата и вратот. Откако ја убил без помоштата старица, ја оставил во предсобјето, го пребарал станот. Се препоставува дека ги барал парите од германската пензија која ја земала убиената. Откако ја уграбил, ја заклучил вратата од станот и избегал. Безживотното тело го нашла незината внука, која ја испратила керката на сега починатата, после повеќето неуспешни обиди да ја добие на мобилен телефон. Спаса вчера утрото била на пазар, ја виделе соседите. Незиниот син живеел во Германија, керката во село Велгошти, а таа сама откако и починал сопругот. Вознемирени жителите велат дека има наркозависници во соседството. Пред десетина дена ја ограбија локалната продавница, а пред нецел месец аптеката во истата населба. Соседите велат, не слушнале ништо, иако Галичица е една од погусто населените населби во Охрид. Не знам, има друга раши. Може... Не познавате ли лично жената? Не. Зашто јас живеам тамо, на Галичица, накрај? Тоа е надвор секој од човечкиот ум и разум. Дали жртвата го познавала убиецот или случајно му отворила врата на непознато лице, уште не се знае. Полицијата интензивно трага по убиецот. На местото на настанот извршен е криминалистичко-технички увид, а денеска врз телото на починатата ќе биде извршена обдукција. Здраво Македонија, најпопуларна емисија за 2016-та. Незаборавно шоу на Златна Бубамара на популярност. Мал авион се урна врз шопинг центар во Мелбурн, при што загинаа 5 луѓе. Загинале пилотот на авионот и 4 американски туристи. Јавуваат австралиските медиуми кои откриваат дека пилотот пред да падот испратил и повик за помош. Патувањето на животот, како што го нарекле пред полетувањето, заврши фатално за група американски туристи. 4 американци и австралиски пилот загинаа откако малиот приватен авион се заби во трговскиот центар во Мелбурн. Тргнале на голф излет во идиличниот тасманиски остров Кинг Айленд, но непосредно по полетувањето од аеродромот Есендон, пилотот пријавува проблем со моторот. Паѓањето на авионот и огнената топка која се издигнала 30 метри над објектот ја снимил таксист.
Прво видов силен оцјај над мене, а потоа се слушна силен тресок и моќна експлозија. Потрчавме преку мостот и видовме голема огнена топка и труп од авион. Сакавме да помогнеме, но беше предоцна. Сфативме дека не можеме ништо да направиме. Трагедијата се случила во 9 часот по локално време. Среќа во несреќа е тоа што леталото се урнало 1 час пред трговскиот центар да биде отворен за посетители. 90 пожарникари биле вклучени во гаснењето на пожарот. Двомоторниот авион од типот Beechcraft Super Kinger го управувал 63-годишниот Макс Куартермейн. Пилот со неколку деценијско искуство и исклучително досие за безбедност. Тој воедно бил и ко-собственик на чартер компанијата што го организирала летот. Се упатува дека се работи за катастрофален дефект на моторот, но се уште не сме сигурни во оваа фаза. Она што знаеме дека леталото летало ниско и под благ агол пред да се забија во објектот. Островот Кинг Айленд, каде што патувале туристите, е популарен по тиркизните плажи и краварските фарми и оддалечен 245 километри од Мелбурн. Премиерот на сојузната држава Викторија соопшти дека ова е најфаталната авионска несреќа во државата во последните 30 години. НАСА најавува големо откритие надвор од сончевиот систем. Има ли живот на друга планета? Продолжуваме со темата на Канал 5. Македонија нема правилник за контрола на автогасот. Ке се вклучили пазарната инспекција за да ја регулира цената. Никој не ја контролира цената ниту па квалитетот на течниот нафтен газ. Комисијата за заштита на конкуренцијата се фати за работа по објавените прилози на Канал 5, но очигледно ракавите ќе мора да ги засукаат и во пазарниот инспекторат. Во моментов продажбата на автогасот е без никаква контрола. Според информациите кои ги добивме, во државава нема ниту изготвено правилник според кој ќе се одредува квалитетот на горивото, па собствениците на бензинските станици продаваат буквално што ќе им дојде до рака. Притоа набавната цена да биде убедливо најниска. Затоа никој не внимава на стандардите кои секаде важат или со односот на пропан-бутан во смесата да изнесува 70-30. Најчесто во Македонија се продава обратната варијанта во продавачите. Во плинот нема ниту статички притисок или продавачите штедат на азот, кој дополнително го зголемува притисокот, па во комбинација со лошиот квалитет, возилото често се расипува и троши многу повеќе. Ова се генерално и заклучоците кои ги добиле возачите кои се обратија до нашата редакција преку коментари на досега објавените прилози за течниот нафтен газ. Таму кога ќе наполните плин, толку е квалитетен што автомобилот работи подобро и помокно, отколку и да е на бензин наполнет во Македонија. Така да се преиспита не само цената, туку и квалитетот на горивата во наша Македонија. Огромна кражба е со плинот и огромна разлика во квалитетот на истиот од пумпа до пумпа. Хаос. Лопови, вие сте први што сакате да искористите ваквата положба на државата. Беззаконие, вие сте заштитени лопови. Да се вози и на вода, вие истото ќе го правите. Во која држава го има ова горивото на секој бизнес да ти е ортак? А се запрашал некој дали октански му го мерат плинот, го земаат најслабиот, најефтиниот. Увозниците не сакаат да дадат изјава пред камера ниту за квалитетот на производот од кој најмногу заработуваат. Течниот нафтен газ не е дериват и не е регулиран на пазарот ниту со цена, а очигледно ниту со квалитет кој во моментов, како што велат возачите, е со ужасно лош квалитет. Тие сметаат дека пазарната инспекција мора да направи правилници според кои ќе им се продава плинот на граѓаните, за тие да знаат што платјаат. Анджелина Джоли со скорпи и тарантули на диета. Екс-министерот Оливер Спасовски и Вице Заев се сомничат за изборни измами, објави Нетпрес според неофицијални извори од истрагата. Канал 5 побара Стафот Спасовски, тој одговори дека нема таква информација. Екс-министерот и генерален секретар на СДСМ Оливер Спасовски и Вице Заев се сомничат за изборни измами, објави Нетпрес според неофицијални извори од истрагата. Спасовски во телефонски разговор за Канал 5 вели тој нема информација дека јавното обвинителство води било каква истрага против него, ниту пак бил контактиран од обвинителството. Јавното обвинителство вчера соопшти дека спроведува предистражни постапки за утврдување на постоење на основи на сомневање за организирано извршени кривични дела против изборите и злоупотреби на службените овластувања во вршење на функцијата,
од страна на поранешни високи функционери на МВР и други физички и правни лица од Скопје, Куманово и Струмица за изборите во 2014 и 2016 година. Според Нетпрес, станувала збор за сомненија за нелегално финансирање на кампањата и корупција при изборниот процес, односно купување на гласови или правно влијање врз волјата на гласачите. Првичните сознанија на истражните органи се дека во прашање се илјадници гласови, а што се однесува пак до сумите кои фигурираат, засега информациите вела дека станува збор за стотици илјади евра. Освен парите, се проверува и поврзаноста и нудењето на разни други услуги во замена за гласови, како условување со вработување, тендери преку кои потоа се финансирала кампањата и разни активности преку така наречениот владин сектор, говорат информациите на Нетпрес. Во МРО-ДПМНЕ денеска овини СДСМ е лидерот на партијата Зоран Заев за криминално функционирање за време на изборите. Криминалниот начин на функционирање на Социјалдемократскиот сојуз беше практикуван и за време на изборите. Во Куманово и во Струмица, Социјалдемократскиот сојуз беше фатен жив како се обидува криминално да купи гласови. Полицијата регистрираше слични случаи во Источна Македонија. Секаде каде што Социјалдемократскиот сојуз беше жив фатен во криминал, структурите на аболицираниот криминалец Заев се обидува да ја попречат правдата. СДСМ ја продолжува кризата во државата, со тоа невозможува реализирање на проектите од содржината на програмата Реално, за кои гласаа мнозинството граѓани на Република Македонија, истакнаа денеска од ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ со своето неодговорно однесување ги обструира многуте проекти кои што се во интерес на граѓаните. Еден од проектите кој требаше да отпочне во 2017 година е проектот за рестартирање на стопанските капацитети жртви на транзицијата. Со овој проект треба да се реши статусот на повеќе од 320 компании, чии имоти пропаднаа во транзицијата создадена и спроведена од СДСМ. Преку законските измени кои што се предвидуваа, треба да им се овозможи нените купувачи на имотот од друштвата да ги рестартираат и да ги стават во функција за вршење на стопанска дејност. Останува дилемата за можно одложување на локалните избори доколку не падне договор за нова влада и избор на председател на собранието. Останува нејасно што ќе биде и со спорните 30.000 гласачи на кои на последните избори беа избришани од избирачкиот список. Преговорите за новата влада ги кројат и кандидатските листи за градоначалници и советници. По овие разговори, велат партиски извори, треба да биде поизвестно кој ќе може да смете на поддршката на албанските гласачи во Скопје. Битката ќе се води и за Куманово, Тетово, Чаир. Неизвестноста дополнително ја разгорува и тоа што нема председател на парламентот. Од ДИК велат дека се подготвени за избори, но го чекаат новиот собраниски спикер за да ги распише изборите. А пратениците пак во кампања за локалните избори, за да се распишат изборите, прво мора да се избере председателот, а тој пак треба да дојде во пакет со преговорите. За градот Скопје во јавноста се вртат повеќе имиња. Од СДСМ како кандидат за градоначалник се спомнува Дамјан Манчевски, а од ВМРО-ДПМНЕ Коце Трајановски. За Обштина Центар во игра кај социјалдемократите се Јани Макрадули, Андреј Жерновски, Саша Богдановиќ, Жане Калевска. Овие кандидати ги предложила Обштинската организација на Центар. Речи се сите обштински организации на СДСМ доставиле предлози. На списокот на Битолската има повеќе од 10 имиња. Од ВМРО-ДПМНЕ на тест веќе била Аспасија Софијанова и Владко Илиевски. Од ДИК велат дека и овие локални избори би можеле да чинат околу 6,5 милиони евра, за 500 милиони евра помалку од парламентарните, бидејќи за локалните не гласа диаспората. Во избирачкиот список ќе бидат вратени 30.000 спорни гласачи. Здраво Македонија на Канал 5 ја доби наградата за најпопуларна емисија за 2016 година на синокешното 20-то издание на популярната ток-шоу Златна бубамара на популярност. Наградата за животно дело им припадна на групата Магнифико.
На хуморот и сатирата не одолеа публиката која речи си 3 часа се забавуваше на јубилејното издание на Златна Буба мара на популярноста. Пејачи, актери, новинари, спортисти и политичари и овој пат беа дел од 20-тото издание на ова шоу. Специјалниот штаб за добра забава, предводен од организаторот Ранко Петрович, направи незаборавна вечер. Шоуто го отвори Игор Джамбазов со песна посветена за сите исцелени од земјава. Атмосферата доживеа кулминација со настапот на 3 пејачки облечени како обвинителките од специјалното јавно обвинителство Катица Јанева, Линче Ристоска и Фатиме Фетај. Водителот Сашко Коцев на свој хумористичен начин не поштеди ниту власт, ниту опозиција. На тапет се најде скоро секој од јавниот живот во земјава. Меѓу наградените беше и емисијата «Здраво Македонија» на Канал 5 телевизија, која го доби признанието за најгледана утринска емисија за 2016 година. И ете, после 10 години толку труд, толку вложување, добиваат вака големо признание, на кое што јас, како човек во позадина, најмногу се радувам. Ја почнав сам, не очекав дека ќе стигнам тука, така да ова е голем успех за мене, за сите кои што се дел моментално «Здраво Македонија». Им посакам само многу здравје на сите. Заедно можеме многу повеќе да направиме. Понатаму ќе работиме напорно, ќе се трудиме да бидеме секогаш заедно со граѓаните, тоа е всушност и нашата цел. Тоа го препознаваат луѓето и затоа веројатно 10 години ни ја даваат поддршката и сме погледани од година во година. Бидеме секогаш објективни, нормално 10 години јубилеј не е мала работа. Јас како најмлад член во тимот навистина сум горда да веќе втора година успешно си ја правам својата работа, благодарност на тимот, на Маца кој што е секогаш со нас, Милена Роберт од кој што можам многу да научам и се надевам дека ќе продолжиме да бидеме уште добри. Буба Мара секоја година знаела да понуди убава забава, добро расположение и смеа. Оваа година јубилејна, 20 годишнина и се надевам дека ова ќе биде еден од најдобрите. Златната Буба Мара за животно дело ја доби ансамблот Магнифико, додека највисоката награда за трајни вредности беше доделена на популарниот пејач Аки Ракимовски и легендарната ексју група Парни Валјак. Снимката од манифестацијата Златна Буба Мара на популярноста ќе се емитува во петок во 20 часот на Канал 5 телевизија. Уште еден голем успех за македонскиот карате спорт. Петар Зборски го освои бронзиниот медал на Европското првенство во Софија. За оваа тема повеќе од колегата Зоран Светановски. Поблизоки. Петар Зборски е наш млад борец каратист кој еве освои уште еден медал од Европските првенства, има веќе едно сребро од јуниорските шампионати. Сега во Софија на 44-тото Европско првенство за кадети, јуниори и помлади сениори ја освои бронзата во категоријата до 74 килограми. Петар, честитки за овој успех, реков втор медал на Европските првенства. Предпоставувам, иако секогаш може подобро, нели, дека си задоволен од ова што го направи во Софија. Да, ви благодарам. Ново Европско првенство, каде што имаше рекорден број на учесници, јас настапи во категорија, како што кажа, за 75 килограми, го освои бронзениот медал. Презадоволен сум од постигнатиот резултат, каде што имав исклучително тешка група. Имав противници кои се на светската ранг листа, прво и второ место за млади сениори, но физичката и психичката подготвеност ми помогна да го освоам овој посакуван резултат. Реков, предпоставам дека си задоволен за тоа што турнирот за тебе почна лошо, со пораз од сега веќе е европскиот шампион, такмичар, односно надпреварувач од Унгарија, многу квалитетен, но подоцна дојде твоите 5 минути и дојде до таа бронза, тоа е карактер, се разбира. Да, секако, иако не почнам баш како што замислив, лоша според мене тактичка подготвеност, успеав, ми беше дадена втора шанса, успеав да искористам и да се вратам со бронзен медал. Како што слушнавме од твоите тренери, сега следува светско првенство на Тенерифе. Тоа е твоја следна акција. Предпоставувам дека поучен од ова што се случи во Софија, дека таму веројатно ќе се обидеш да ги поправиш тие грешки од тактичка природа, како што кажа ти, да се направи можеби подобар резултат. Да, сега следна цел ни е прво државното сениорско првенство, бидејќи се борам во две возрастни категории, во млади сениори и сениори. Потоа да освојам медал од премиер лигата, па дај Божи од светско првенство за млади сениори. Денеска доби една убава, еве да речеме награда или
ти направи чест агенцијата за спорт и млади, доби една убава стипендија што ќе користиш во наредните две години. Претпоставам дека и тоа е мотив за еден млад спортист. Секоја поддршка е добредојдена. Да, тоа е преголем мотив, благодарност до агенцијата за млади и спорт. Сега ќе тежнам да тренирам уште повеќе, да станам уште попрофесионален и да освојувам поголеми резултати. Ти благодарам за учеството вестите на Канал 5 и посакувам многу среќа во днес. Фала ви многу. Го видовме Петар Заборски, како што реков, наш млад каратист кој освои бронза на Европското првенство во Софија изминатиот викенд во категоријата до 74 килограми. Уште еден млад македонски спортист од кого што очекуваме многу во иднина. Зоки, ти благодарам за ова јавување. Ние продолжуваме понатаму со дневникот. Жените во Македонија се плашат да отворат собствен бизнис, покажуваат последните истражувања на агенцијата во земјава. Отамо велат дека на последниот конкурс што е објавен за самовработување, 600 луѓе со грант од 4000 евра само стартувале за да отворат свој бизнис. Жените во Македонија да се охрабрат за отворање на собствен бизнис. Тие имаат се уште страв дека нема да успеат доколку се стават на позиција на собственик на фирма. Најчесто, менталитетот е најголема кочница. Не располагаат со собствени средства, а имаат некаква желба, идеја, замисла со која што сакаат да го започнат бизнисот или се успешни во некоја одредена дејност, имаат сепак можност да бидат подкрепени со поддршка од страна на државата во вид на грант од 4000 евра, кој што на вистина може би средства за некои се малку, но за некои се многу значени за да опремат еден бизнес. Оно што ни недостасува е свесноста за отворените можности што ги нуди предприемништвото. Бидејќи ние сме растени и влечеме една друга позадина од поранешното општество каде што моравме да бидеме вработени. Меѓутоа слободата на предприемништвото никој не ни ја кажал па ниту преку едукативните програми, ниту пак преку школството. Тоа е она мерка која што недостасува на овие генерации кои што сега растат. Сега во новите генерации веќе има мерки, се има предприемништво и во образованието, да речеме, во основно образование исто има и во средно образование. Од Агенцијата за вработување објаснија дека е објавен конкурсот за самовработување на 600 луѓе со грант од 4000 евра за стартување на собствен бизнис. Од Агенцијата ги охрабруваат жените да конкурираат. Според Агенцијата за вработување, со отворањето на собствен бизнес, досека невработеноста се намалила на 23,4%. Започнаа геолошките истражувања со цел Пелагонија да добие современа регионална депонија. Деветте општини од Пелагонискиот регион треба да добијат современа регионална депонија, каде сметот ќе се одлага по највисоки еколошки стандарди. Проектот треба да се реализира со средства од ИПА фондовите. Министерството за животна средина и Европскиот конзорциум на ИПА фондовите веќе избраа локација на територијата на општина Новаци. По ова започнаа и геолошките и геотермичките испитувања на теренот од страна на експерти на Геолошкиот институт во Штип. Да видиме како се јавуваат и на кој начин залегуваат слоевите од оваа депонија, потоа ќе следува еден процес на детални геотехнички, геолошки, хидрогеолошки истражувања, каде што ќе се бават, каде што ќе се прават истражни дупчиња и лабораториски анализи на изведениот материјал, со што ќе се покажат кои се геотехничките услови и геотехничките карактеристики на карпите кои што ја градат, кои што ја градат ината локација на регионалната депонија. Локацијата на депонијата ќе биде во районот на рудникот за јаглен суводол, штом заврши неговата експлоатација. Со оглед на тоа што во непосредна близина е депонијата Меглинци, која не задоволува еколошки критериуми, со новата депонија ќе се реши и овој проблем. Од еколошки аспект очекуваме заштита на животната средина и таа е целта. Бидејќи имаме тука ни една дива депонија, Меглинци, каде што отворена е. Сето тоа тука нема на истото место да се гради, а од економски аспект очекуваме ангажирање на фирми, ангажирање на работна снага, каде што ќе биде од овој регион. Се очекува преку селектирање на отпадот, кој тука ќе се прибира од деветте пелагониски општини, да се овозможат повеќе начини за стопанисување со сметот, од типот на производство на биогаз и компостирање.
Се повеќе фирми се заинтересирани да ги користат средствата од Фондот за иновации. Предвидено е во оваа година на располагање да бидат ставени 3,7 милиони евра. Со средствата што државата преку Фондот за иновации и технолошки развој постојано ги зголемува, многу заинтересирани поединци и фирми кои се занимаваат со креирање на иновативни решенија со глобална перспектива, добиваат можност да се вработат, но и да станат конкурентни на европскиот и светскиот пазар. Во тој фонд за годинава се лоцирани 3,7 милиони евра. Во изминатиот период, преку фондот и владата беа определени и распределени 1,5 милиони евра директна поддршка за иновациите во Република Македонија, со не смален интензитет, напротив, со зголемен интензитет. Во следниот период и следнава година продолжуваме, именно оваа година планирани се 3,7 милиони евра. До почетокот на мајтра е повикот за стартап компаниите да аплицираат за грантови до 30.000 евра, како и за проекти со тежина од 100.000 евра. До 3 мај сите заинтересирани стартап предпријатија кои што сакаат да го следат примерот на VIP апликации и да се обидат да развијат иновативно решение со глобална перспектива, може да аплицираат за грантови до 30.000 евра. Покрај стартапите, со овој повик предвидена и поддршка за 10 предпријатија, микро, мали и средни, кои што сакаат да направат комерцијализација и иновација, кои што веќе имаат некаков прототип и со поддршка на фондот сакаат да настапат на пазарот. Со средства од Фондот за иновации се развија и Vapor апликации кои работат на модерни софтверски трендови. Vapor Apps софтверот го решава проблемот на приватен клауд, односно за брзо време можеме да подигнеме готови интегрирани апликации кои што им се потребни на речиси сите средни компании како Active Directory, Mail, File Sharing, Backup Monitoring. Сето тоа работи на Linux, софтверот е отворен, open source и ние наплаќаме од одржување, поддршка и кастомизација. Пангелски вели дека нивната иновација била препозната од една холандска компанија која инвестирала во нивниот софтверски Vapor App Sizum и ќе го продава на пазарот во Холандија, Германија и Белгија. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција почна истрага по вчерашната собраќајка во Струмица, кога едно возило со 6 мигранти удри во столб. Јавното обвинителство од Струмица го превзеда случајот за расветлување и документирање на кривично-правниот настан со елементи на кривично дело, криумчарење на мигранти. Имено во текот на вчерашниот ден се случи сообраќајна несрека на самиот влез во Струмица. Македонски државјанин, управувајќи патничко моторно возило, ја изгубил контролата на управување над возилото и излетал од патот удирајќи во столб под улично осветлување. При вршење на увид на лице место за случајната сообраќајна незгода, констатирано е дека патниците во возилото се 6 мигранти, со што е утврдено сторено кривично дело криумчарење на мигранти, за кое основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поведе и постапка. Мигрантите и возачот се здобиле со телесни повреди и веднаш биле пренесени во обшта болница во Струмица. Лекарите кои ги примиле велат дека тројца од нив се со потешки повреди, а и останатите, од кои една е жена. Тие веднаш се пренесени на клинички центар во Скопје, а јавното обвинителство соопштува дека во тек е и вршење на распит на мигрантите, учесници во сообраќајната несрека. Уште една вест од светот. НАСА најавува големо откритие надворот нашиот сончев систем. Откритието се однесува за екзопланетите или планети кои во орбитата корбитираат во друго сонце. Научниците веруваат дека екзопланетите се единствената надеж да се најде живот на друга планета. Многу од нив редовно се откриваат и голем дел од нив наликуваат на нашата планета, што значи дека на нив може да има живот. Од НАСА соопштуваат дека повеќе детали ќе објават утре. Последната информација што ми јавуваат моите колеги од терен е дека лидерот на СДСМ Зоран Заев е на средба со лидерот на Дуј Али Ахмети во Мала Речица. Повеќе за ова во вестите во 23 часот. Од мене пријатно.